Првата земјоделска задруга во Македонија од Битолското село Кукуричани изгради најсовремен пластеник за производство на собствен расад, со кој ќе заштедат значителни средства. Мониторингот на расадувањето ќе биде следено од советниците на Агенцијата за поттикнување развој на земјоделското производство. Дојдовме до идеја да се направи пластеникот преку програмата за рурален развој, каде што обезбедивме 10.000 евра, со што се изгради надворешно дело од оранжеријата, односно целата конструкција, метална, како и најлонот и мрежите. Мрежите се со цел заштита од надворешно влијание на инсектите, додека најлонот е за контролирање на топлотниот или воздушниот и водниот режим. Со изградбата на пластеникот дојдовме до идеја за поставување на расадни растенија кои што ќе бидат корисни од страна на земјоделските стопанства, но во исто време доколку има потреба на другите земјоделски стопанства од ова место, од село Кукуречани па и пошироко, да можат да се снабдат со такви растенија. Расадот последниве години е дефицитарен за речиси сите градинарски и индустријски култури, почнувајќи од тутунот па се до пиперките. Целта е во секое село да има барем по еден ваков пластеник, од каде што земјоделците ќе можат да добијат сертифициран расаден материјал. Начинот на производство во леј веќе полека се напушта, значи тоа е веќе стар систем на одгледување над расадо производство. Меѓутоа, како агенција и советници во агенцијата кои што ја познаваме проблематиката околу расадо производство и производство во областта на градинарството, за понатаму тука ќе препорачуваме, значи одгледување над расадо производство кој што ќе биде во контејнери. За другарите ќе ги применат советите и препораките од агенцијата за поттикнување и развој на земјоделството и веднаш по овој расад започнуваат и со производство на корнишони. Следниот чекор после овој расад ќе види, мислам, договор со производители за корнишони и после тука ќе се посади, мислам, корнишони со договорно производство, мислам. Покрај овие мерки дополнително за секое стебло од сертифициран расад за другата ќе добива и по 5 денари на име субвенции.